Поволните временски услови и покачувањето на дневните температури ги донесоа и првите два пара бел штрк во општина Чешиново-Облешево, која ја има најголемата густина на штркови гнезда во државата. Членовите на Здружението Оризова братимка од Чешиново, кое се грижи за птицата, што е главно обележје на регионот и поради која општината е влезена во европската мрежа на села на белиот штрк, информираа дека двата пара се сместиле во обележаните гнезда во центарот на Чешиново. Јордан Чолевков, член на Здружението, рече дека едниот пар птици се населил и на најголемото штрково гнездо во Европа. Полека почнуваат да пристигнуваат и други така извидници, еден прво, па после и другиот партнер стигнува и така. Сѐ уште тие три гнезда кои што ни се така во фокусот на Задружниот дом околу најголемото гнездо, сѐ уште немаме ги жителите на тие гнезда пристигнато. Значи ли дека годинава порано пристигна штрковите? Зависи од почетокот на пролетта, тие имаат предчувство кога започнува пролет, тоа на вистинската пролет. И имало случаи кога стигнуваат и околу 20 февруар, значи, сѐ зависи од тоа каква е годината. Ние секојдневно посматраме си, секој нов жител што ни пристигнува, го евидентираме, го сликаме, така го евидентираме, забележуваме на која дата пристигнува и така сѐ е околу пречекот. Во овој период на штрците немаме толку многу работа, дождливото време немалку секна со работите на поле и така имаме време да го посматраме доаѓањето на штрците и да го евидентираме. Според Левков, жителите на Чешиново-Облешево имаат традиција за дочекување на штрковите. Веруваат дека доаѓањето на птиците носи и среќа. Сепак, поради превентивните мерки за заштита од коронавирусот, Здружението Оризова братимка го откажува одржувањето на каква било манифестација поврзана со дочекувањето на птиците.